Специјалниот претставник на Обединетите нации и посредник во преговорите за името меѓу Македонија и Грција, Метју Нимиц, в недела и во понеделник ќе престојува во Скопје, објави МРТ. Неизвестно е по средбите кои Нимиц ќе ги оствари во Македонија со државниот врв дали ќе замине во Атина. Тој неодамна во интервју за грчки весник порача дека решавањето на проблемот со името треба да е високо на агендата на новата македонска влада. Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан во интервју за Радио Слободна Европа вели дека во однос на најавените судски реформи, тој целосно му верува на експертот Рајнхард Прибе и неговиот тим. Google е казнет со 2,4 милијарди евра од страна на Европската комисија, откако таа одлучи дека компанијата ја злоупотребила својата моќ и промовирала шопинг на своите материјали. Се работи за највисоката парична казна досега изречена за некоја компанија. Според комисијата, Google не дозволил фер конкуренција и на европејците им ја скратил можноста од избор при купувањето онлајн.